Јавната установа Меѓуопштински центар за социјална работа од Гевгелија, која врши работа од областа на социјалната заштита во општините Гевгелија, Богданци и Дојран, за последната седница на Советот на Гевгелија запозна советниците со состојбата на социјалната заштита во населението. Во текот на 2018 година, 90 семејства материјално необезбедени и работоспособни примале социјална парична помош. 36 семејства неспособни за работа и материјално необезбедени примале помош. Парична помош за нега и помош на трето лице примале 486 лица, од кои 144 трајно, а 342 само привремено. Еднократна парична помош и помош во натура примиле од 10 до 12 лица месечно, а додаток за слепило примиле 47, за мобилност 30 и за глувост 39 лица. Парична помош за студирање примиле дете до 18 години, било на родители со детски додаток, кои примиле вкупно 20 лица. Според Центарот, во иднина е потребно обезбедување финансиски средства за изградба на социјални станови за згрижување на стамбено необезбедени корисници на социјална помош и лица со ниско примање. Заедно со Фондот за стопанисување на стамбен простор, потребно е да се ажурираат станови во нивна сопственост како би се доделиле на многодетните семејства и семејствата со ниски примања. Со текот на времето, сѐ повеќе е изразена потребата од дневно згрижување на стари лица без семејства, како и изградба на старечки дом. Жртвите на семејно насилство потребно да имаат сигурни куќи, односно шелтер центар, како и да се изнајде начин за нивно понатамошно вработување.